Дали сте задоволна од вашата плата? Секогаш е подобро поголема плата. Да. Да? Да. Не. За нашите стандарди, за цените кои што се во Македонија, мислам дека треба малку повисоки. Затоа што во секое семејство има студенти, ученици, мислам дека како такво семејство му требаат повеќе приходи и мислам дека тоа е тоа. Колку сте задоволна од вашата пензија? Па задоволна сум. 1000 евра. Добра пензија имате. И 1100. Што мислите за вчерашниот протест? Го поддржувам. Да, треба да се протестира. Мислам, не треба да се протестира, треба да се зголемат платите. Не, не бев запознаена дека има протест. Па сега нивно право да бараат, што да кажам. Моето мислење дека немаат право тоа да го прават. Вие да работите кај мене како приватник, а Мицкоски да ве плаќа државата. Тоа ја не го одобрувам. Вие не се согласувате? Не се согласувам. Ама луѓето стварно немаат пари, треба да добијат, нека добијат од газдите. Газдите возат Мерцедеси, што не возат, и сега па ние, вие што земате плата и јас што земам плата, треба да ги платиме ними. Ама сега ако ги качат ними, и нас треба да ни качат. Генерално и во Македонија, дали нашите плати се пристојни? Секој сака поголема плата, нормално е тоа, пошто имаше голема инфлација, нормално е да се зголемат платите, ама и зголемување на платите значи зголемување на инфлација. Па, може би да. Тоа зависи и од работата. Па, не знам, може би. Јас сум задоволна, во ред. Кои се вашите очекувања, дали ќе се зголемат платите? Владата има план, сега тоа е економија. Не е наша надлежност. Синдикатите ќе си го работат своето, владата ќе си го работи своето. Треба да има компромис за подобар живот на сите граѓани. Не верувам. Зошто? Па не знам, некој сум песимист, гледајќи ја ситуацијава од страна. Верувам. Па затоа што и досега било ветувано дека ќе се покачат, па се покачиле, ама и се покачиле и другите стандарди, така да исто е. Не верувам дека ќе се смени. Може нешто ќе се ублажи, ама не. Престанав да мислам така, бидејќи подучен од све што се случува, решив да не мислам. И многу добро се чувствувам.